Добро вечер, 22 часот, дневник на ТВ Плюс. Да ги погледнеме настаните на денот. Отворена сувенирница на Табановце. Нови проекти во Кумановскиот музеј до крајот на годината. ВМРО ДПМН го обвини Дамјановски дека ги излажал жителите на Проевце. Граѓаните се повеќе се свесни за своите права. На граничниот премин Табановце денеска беше отворена сувенирница. Новата продавница за сувенири и друг вид на културно-туристички промотивен материјал е наменета за туристите и граѓаните кои доаѓаат или транзитираат низ државата. Ова е 19-ти монтажен објект од вкупно 20, кој преку проектот на Министерството за култура се поставени на повеќе локалитети во државата. Министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска заедно со директорката на Националната установа Музеј Куманово и со пратеникот Зоран Ѓоргиевски денеска свечено пуштија во употреба сувенирница на граничниот премин Табановце. Во неа туристите и посетителите може да купат копии од вредни артефакти кои го отсликуваат богатото културно наследство на Македонија. Ова е 19-тата сувенирница од вкупно 20 колку што Министерството за култура планирало да отвори. Останува уште да се промовира на граничниот премин Деве Баир. Мислам дека од огромно значење се овие сувенирници кои што имаат можност да понудат значајни вредни артефакти, голем број на предмети кои што верувам дека секој посетител и турист кој што поминува низ овој простор може да си купи еден вреден ваков предмет и да се сеќава на Македонија, на нашето нели богато културно наследство. Имаме многу значени сувенирни артефакти кои што се како копии вредни кои што се изложени и се продаваат, најразлични други сувенири кои што исто така ги осликуваат и сите они нови објекти кои што се изградени. Директорката на Кумановскиот музеј Анита Цветановска рече дека тука може да се купат сувенири кои се пронајдени на археолошките локалитети во Кумановско. Значи мене ми е особена чест и задоволство денеска што заедно со Министерката за култура и со нашиот пратеник ја пресековме лентата и ја отворивме и оваа продавница на сувенири која што се наоѓа на самиот граничен премин на македонско-српската граница или граничниот премин Табановце. Овој е проект поддржан од владата на Република Македонија, Министерството на Република Македонија и како што знаеме сите нели Република Македонија е земја која што е богата со голем број на археолошки локалитети, со голем број на цркви, манастири, со богат фреско живопис, икони, тврдини и така натаму и безброј споменици, па така да во нашава сувенирница ќе може да се најдат копии од артефакти кои што се пронајдени на сите археолошки локалитети. Пратеникот Зоран Ѓоргиевски смета дека за ваква сувенирница имало потреба уште од поодамна. Чест ми е што присуствувам на отворањето на оваа сувенирница, за која, да бидем искрени, имаше потреба многу години наназад, со која ќе се промовира македонската историја и Македонија како земја на повеќе етникуми и култури кои датираат во континуитет со векови наназад. Сувенирницата ќе работи од 10 до 18 часот, но во зависност од интересот може и да се продолжи работното време до 22 часот, зашто, како што вели министерката, ќе си процени самата институција. Елизабета Канческа-Милевска се надева дека ќе имаат голема продажба и дека надлежната институција Музеот на Македонија континуирано ќе ги надополнува продадените сувенири, како и досега во другите продавници за продажба на сувенири. Кумановскиот бренд Кокино наскоро ќе добие музеј, сувенирница и други придружни содржини, најави Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска при денешната посета на Куманово. Таа нагласи дека ќе продолжат археолошките истражувања на Кокино, Костоперцка карпа, градиште и црквиште, а покрај ова до 2017 година ќе се санираат и фасадите на Занаечискиот дом кој се наоѓа на градскиот площад, како и спортската сала Соколана. Националната установа Музеј Куманово, каде што се наоѓаат етнолошката, историската и археолошката поставка, до крајот на годината ќе добие нова покривна конструкција, а за Занаетчискиот дом и спортската сала Соколана до 2017 година ќе имаат нови фасади. Ова го најави Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска при денешната посета на Куманово. Министерката нагласи дека 70% од предвидените проекти на Кумановскиот музеј се завршени, а голем број се во реализација. Таа информира дека ќе продолжат археолошките истражувања на Кокино и градиште во Младо Нагоричане, каде што беа пронајдени вредни артефакти.
Кукино како еден бренд и како еден проект кој што како држава сакаме доста да го промовираме, се наоѓа во програмот и на владата и на Министерството за култура. Започнат и процесот на експроприација, значи во тој дел, тука ќе имаме голем број на пропратни содржини на самиот локалитет, патеки, ќе се отвара и еден музеј, сувенирница, ќе имаме и други пропратни многу интересни содржини кои што се ставени во тој акционен план. Министерката наведе дека археолозите од крајот на септември ќе работат и на локалитетот Костоперцка карпа во Младона Горичане, каде што се откриени две базилики кои датираат од 5 и 6 век, а ќе продолжат истражувањата и на локалитетот Црквиште во Клечовце, каде што се доистражуваат Римската бања и ранохристијанската базилика од 6 век пред нашата ера. Инаку Министерството за култура за следната година планира да издвои средства за целосна санација на конаците на Пресвета Богородица во манастирот во Карпино, како и во Забел во Старо Нагоричане. Според министерката, освен конзервација на иконостасот во Карпино, Обштина Старо Нагоричане ветила дека ќе го направи патот кој води до овој манастирски комплекс, а е во должина од 6 километри. Екипите на Музејот на Куманово активно работат и на конзервација на 72 икони во Црквата Свети Никола во Куманово. Тоа е вака еден подолгогодишен проект. Оваа година се предвидува 25 икони да бидат целосно консервирани, веќе се во завршна фаза тие 25 икони, а следната година ќе се продолжат со самата динамика. Министерството за култура и во иднина ќе продолжи да дава поддршка на активностите и проектите во делот на ликовната и музејската дејност. Жителите на Проевце на денешната пресконференција на местниот комитет на ВМРО ДПМН го повика градоначалникот Дамјановски да ги реши нивните инфраструктурни проблеми, бидејќи живеат како во 19 век. Освен изградените патишта, жителите имаат проблем со водоснабдувањето и електричната енергија. Тие посочија дека општината треба да биде сервис на граѓаните која ќе ги решава проблемите. Зоран Дамјановски е градоначалник кој ни ги остварува своите ветувања и кој не стои на својот даден збор пред граѓаните. За него, граѓаните на Куманово постојат неколку месеци пред изборите кога му требаат гласови. Беше речено на денешната пресконференција на местниот комитет на ВМРО ДПМНЕ во село Проевце. Оттаму додаваа дека градот се дави во проблеми и кумановци се соочуваат со голем број на нерешени барања, а градоначалникот не ги реализира дадените ветувања. Населбата Проевце е еден од многуте примери кои сведочат за неодговорното владење на Зоран Дамјановски, за нерешените основни проблеми и за неостварените ветувања на Дамјановски. Проевце во 2015 година се соочува со огромен број на проблеми. Граѓаните во оваа населба живеат како во 19 век, а Дамјановски свесно и смислено ги игнорира граѓаните од оваа населба и ги третира како граѓани од втор ред. Жителите на Проевце се жалат на неизградената патна инфраструктура и водоснабдувањето. Тие бараат изградба на патот од Проевце низ Бејтови ниви до маркетот Туш, кој градоначалникот им го ветил пред избори. Исто така бараат поставување на пешачки мост помеѓу спортската сала и Митев мост, каде што во неколку наврати сами направиле импровизиран мост од дрвја и даски, но истиот неколку пати било однесен од надојдената вода. Зоран Дамјановски ги вети овие проекти, но како и многу пати досега, покажа дека за него дадениот збор и ветувања се алатка за манипулација на граѓаните и за остварување на негова лична корист. Овие неисполнети ветувања на Дамјановски се јасен пример и доказ дека Зоран Дамјановски е човек кој не стои на зборот и кој не работи за интересите на граѓаните. Овие неисполнети ветувања за Проевце се доказ за тоа како Дамјановски гледа на граѓаните на Проевце и како бесрамно овој човек ги лаже своите сограѓани. На Куманово му е потребен градоначалник кој ги решава проблемите и кој ги почитува граѓаните. На Куманово му треба градоначалник од збор кој ги исполнува дадените ветувања и ги реализира проектите кои се за добро на граѓаните. Жителите на Проевце го повикуваат градоначалникот Дамјановски да прекине со поделбите на граѓаните и да се зафати со решавање на проблемите и реализација на дадените ветувања. 220 представки годинава се поднесени до канцеларијата на заменик народниот правобранител за повреда на правото на граѓаните. Најголем број од нив се однесуваат на повреда во областта на социјалната заштита и сигурност. Според Насер Весели, карактеристично е што правосудството за разлика од предходните години не е веќе на прво место по поплаките на граѓаните.
Граѓаните во шесте општини од североисточниот регион годинава најповеќе се жалеле на повреда на правото од областа на социјалната заштита и сигурност. На второ место е правосудството, а потоа следуваат повреда на правото во областа на финансиите и царината. Насер Весели, заменик на родниот правобранител, вели дека годинава бројот на поднесени представки до канцеларијата во Куманово е речиси ист како и минатата година. До вчерашниот ден имаме вкупно поднесени представки од граѓаните, 220 представки, од кои 177 веќе е завршена, односно ги завршиме, завршена постапка, што представува 80,5%, а се уште на работа и од поновите, поголеми од бројот ниве, значи поскоро што се поднесени, имаме 43, односно 19,5%. Највише имаме ова година во социјална заштита, социјална сигурност и социјална заштита, и една карактеристика што прв пат судството веќе не е на прво место. Тука блиско е, меѓутоа не е на прво место. Значи имаме 41, една представка, 18,6% од вкупниот број на поднесените представки. На тоа се однесува зголемувањето на бројот, се однесува на тоа што нели се сеќавате дека минатата година владата, државата на Република Македонија, донесе посебен закон со кој на граѓаните од пониските социјални категории им ги прости долговите. Луѓето поднесоле барања, меѓутоа многу луѓе се одбиени неосновано. Што се однесува до правосудството, годинава помал е бројот на представките кои се однесуваат на одолговлекување на постапките, а многу повеќе се однесуваат на работата на извршителите, бидејќи тие честопати ги блокираат сметките на одредена категорија граѓани на кои по законот за извршување немаат право да им го направат тоа. Тука спаѓаат корисниците на социјална помош, студентски кредити, стипендии и други. Повреда во областа на потрошувачки права, полициска постапка и овластувања, имотноправни односи, урбанизам, здравствено осигурување и заштита се исто така дел од 22-те области во кои може да реагира заменик на родниот правобранител доколку граѓанинот смета дека му е повредено правото. Од завршените предмети имаме 73 по член 35, значи сме констатирале дека постојат одредени права од органите кои се завршени успешно, значи 73 предмети, односно 41,2% од завршените. Не сме констатирале повреда на правото на граѓанинот, 72 или 40,1%, па после имаме 14 предмети по член 20, значи не сме започнувале постапка. Сме ја примиле представката, не беа исполнети условите за покренување постапка. Се работи за некомплетна представка, ја повикавме страната, меѓутоа не пројавува интерес. Некој помалку значаен проблем кој не представува повреда, не се работи за повреда на права, не е надлежен народниот правобранител. Еве, имаме и такви представки, ние да бараме од судот да се менува судската одлука. Доколку се направи споредба помеѓу бројот на представките поднесени од граѓаните во урбаната и руралните средини, двојно поголем е бројот на поплаките од луѓето кои живеат во градска средина, вели заменик на родниот правобранител. Канцеларијата во Куманово функционира повеќе од една деценија, а Насер Веселје е на функцијата од јули 2007 година. Тој ги повикува граѓаните секој работен ден од 8 до 16 часот да побараат помош доколку сметаат дека одредено право им е прекршено. Заедницата на хрватите во Куманово за децата од градот организира бесплатно изучување на хрватскиот јазик. Наставата ќе се изведува во основното училиште Браќа Миладиновци, а може да се пријават ученици од 7 до 17 години. Председателот на Огранокот вели дека целта е хрватите да го учат својот мајчин јазик, но и сите заинтересирани граѓани да стекнат дополнително знаење. Хрватската заедница во Македонија, поточно Огранокот Куманово, организира часови за изучување на хрватскиот јазик во основното училиште Браќа Миладиновци. Председателот на Огранокот Иван Шеркинич наведе дека изучувањето е бесплатно, а го финансира Министерството за образование на Република Хрватска. А основна цел е, значи, да се од членови на заедница на Хрвати да го подобро научат свој материјален јазик, а за оние кои не се членови на хрватска заедница, а кои сакат, значи да се стекнат со дополнително знаење по хрватски јазик. По моје мислење, секој познавање повеќе јазици е богатство. Значи,
na neki način to je i ovo je, da kažem, jedno dopolnitelno obrazovanje. Тој наведе дека може да се пријават сите заинтересирани на возраст од 7 до 17 години за изучување на хрватскиот јазик, но и за останатите предмети, меѓу кои историја и географија. Предходни години имаме солиден, значи интерес. Сите ученици, значи да кажеме, покажа интерес, покажа знаење, на крај на школска година добиваат сите сведителства. Сама динамика се утврдува со професори, во принцип до сега беше, значи да се оди секоја втора недела по три школски часа. Значи за да поради тоа да не е големо оптеретување на ученици покрај тоа, бидејќи ој на некој начин додека како факултативно изучување. Шеркинич наведе дека предавањата оваа година ќе започнат од 12 септември, а заинтересираните граѓани повеќе информации може да добијат на наведените телефонски броеви или на веб страната на огранокот на Хрватската заедница во Македонија. Пиперот, патлиџаните и другите раноградинарски производи необходни за подготовка на зимница годинава се поскапи од лани. Трговците велат дека и побарувачката е намалена за разлика од минатата година, а според нив повисоките цени се должат на неповолните временски услови. Дело од граѓаните и покрај високите цени планираа да прават зимница, но во помали количини. Годинава зимницата ќе биде поскапа од лани. Причината за тоа се неповолните временски услови кои влијаеа на родот и квалитетот на ајварката и останатите пиперки од кои се прави ајварот. Ако лани на големо овие пиперки се продаваа од 20 до 25 динари килограм, сега чинат 30 или 35 динари. Пазарджиите велат дека и потрошувачката е намалена во споредба со минатите години. Дел од нив пак смета дека може би се уште е рано и допрва треба да се зголеми побарувачката на земеделските производи за зимница. Ајварката е 30 денари килограм. Па за 2 денари е поскапо, ама тоа е. Таму е скапо, овдека е скапо, али добро е. Па затоа што е голема суша, нема, производството е намалено и затоа е сега се поскапо. Не само ајварката. Се е поскапо, али тоа е. Зелената пиперка е 30 денара килограм, како лани, така и сега. Па бананата најбарана за зимница. Банан. Па послабо. Народот... Да, послабо. Уште е рано. Уште е рано. Сега овај месец ќе видиме. Тако ќе биде да се спори. Ќе видиме, ама сега е уште рано. Уште не почнеме. Секогаш од 15 почињаме до крај месец таму се завршува. И што највеќе купуваат да правате? Ајвар, краставички. Да, краставички, ајвар, малиџано, пинџур. Ајварка 25-30 денара, везенка 50-60 туј негде. Ви се трошите, имали уштеди? Бога ми, не е и толку. Не е и толку. Според во лани, нема и... Лани беше по-добро, ова година значи мало е по-лошо. Не е како лани. Свака година значи иде, се намалуе. Кој е карфиол? 70 денари кило. Се трошили, имали ли куповачи? Па, малко. Малко? Малко. А за краставички? 40 денари кило. Карфиолот е поскап од лани. Краставички, иста цена од лани. 40 динара се домат. За разлика од лани, поскапи се или таа цена? Не, исто е цената. И цената? Купувате домати? Па, кој како има пари, така зима. Зашто најчесто ги купувате? Што прават? Пинџурче највишке го трошат. Дел од граѓаните веќе направиле зимница, а другите допрва ќе ја прават, но повеќето од нив се согласни дека земјоделските производи годинава се поскапи од лани. Некои не прават зимница, други пак ја прават во помали или поголеми количини во зависност од длабочината на џебот. Кумановци велат дека планираат да прават низелки со пиперки, туршија, ајвар, лутеница, малиџано, пинџур и останато, за да се подготват за зимскиот период. Ке правите ли зимница ова година? Ке правиме помалку, колку има. Кој е поскап, пиперот е скап. Да. Затоа ли ке правите по-помали количини? По-мали количини, да. Колку финанси како одговараат. Помалку не може без ајвар. Македонија, кој може без ајвар? А што планирате да правите? Па, од се помалку и толку. Пример? Пример, ајвар, лютика, барена туршија тураме, жива туршија. Од тие повише. Тоа турам. Руска салата, тоа е традиција наша македонска.
според вас, помладите прават или повеќе сакаат да купуваат? Помладите повеќе купуваат, постарите прават. Ке правите ли зимница ова година? Па надама се. Што планирате да правите? Па красочиња, пипер, моркови. Значи, жива туршија за стави. А овие ајвар, малиџаново? Тој не правиме, тој скупа, нема рачун, не се сплати. А лани дали правевте? Па правиме, само малку. Со спензија живиме, нема плата. Во супермаркетите има достапна зимница во текот на целата година, но постарите велат дека истата никогаш нема да ја замени домашната подготовка на зимница, без разлика на тоа дали станува збор за ајвар или туршија. Додека повозрасните планираат да ја задржат традицијата и да подготвуваат македонски специалитети, поголем број од младите велат дека немаат време и услови и полесно им е да купат во маркетите. Мигрант од Пакистан со повреда на главата ноќеска во 1 час од пополнот е донесен во Кумановската болница. Раната му била направена со остар предмет. По укажаната лекарска помош, повредениот е префрлен во клиничкиот центар Скопје. Лекарите го пријавиле случајот во полиција, се превзимаат мерки за целосно расчистување на инцидентот. Во Куманово денеска времето беше облачно со дожд. Максималната температура изнесуваше 20 степени, а минималната 16 степени Целзиусови. Дуваше слаб ветер од југоисток. За утре се најавува облачно време со повремени сончеви интервали. Во одредени делови ќе дојде до појава на магла. Дневната температура ќе достигне до 28 степени, а утринската до 18 степени Целзиусови. Ќе дува слаб северозападен ветер. Ова беше последната информација во ова издание на Дневникот. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер.